Ние започваме веќе со оброкот на денот Викторија Бурсак. За прв пат годинава и во оваа четврта сезона на Куина ни доаѓа токму многумина те познаваат како стилистка, меѓутоа веќе тоа е едно поглавје кое што се уште го гаиш, ама драго ми е што прв пат имам прилика да те запознаам и јас, а и публиката на Телма како тренер за исхрана. Што е многу интересно дека едно ново поглавје започнуваш. Добро ми дојде во оброкот на денот на Телма телевизија. Ти благодарам Марк на поканата и на оваквата прекрасна најава. Чест ми е што сум ваша гостинка. А инаку некако мене ми се погодија да двете работи ми одат едно со друго. Рака под рака, што се вика. Во катарза се, во соединување. Да, заради тоа што како 15 годишно искуство како стилист, дефинитивно многу пати сум да кажам ми се наметнало да многу полесно ми е да работам со луѓе кои што се во топ форма, отколку луѓе кои што постојано имаат да речам предизвици со вишок на килограми или се горе долу со својата килажа, така да некако двете ми се споја во животот. Да. Утро во статистика кажав, поправиме ако грешам, дека практично една твоја интересна ситуација во животот, животна промена практично каде што ти ги губиш килограмите така натаму, а мотивираш, тоа меѓу другото секојдневно го споделуваш, се случи оваа трансформација да влезеш баш во светот на исхраната и овој пат како тренер на исхрана. Така е, да, инспирирана од мојата лична промена, искрено не имав представа дека воопшто со ова ќе се бавам. Меѓутоа таа моја трансформација кога само добро да речам ја измаркетирав, односно ја поделив со луѓето несебично. Значи дигитализацијата ја искористи мудро и паметно. Така, едноставно го сватив тоа како можност да споделам со луѓето, да секој може да го ослободи својот вистински потенцијал и да биде во својата најдобра верзија. Зошто да не? Зошто да е тоа предодредено само за некој таму? Така е, на црвените теписи, така некој што во светот можеби им се восхитувам или на луѓе кои што единствено се бават со спорт или се тренери, па има таа привилегија покрај својата работа да бидат нели во својата најдобра верзија. Јас велам зошто да не? Зошто да не сите родители, зошто да не било кој човек, така зошто да некој да не е и некој во да речам во зрело доба, зошто да не? Едноставно може. Да, има едно универзално правило подпирајќи се се уште на можеби непознатата мантра на почитувањето Махатма Ганди кога вели нели биди промената што сакаш да ја видиш во светот, веројатно тоа го некако го поистовети со тоа што го кажуваш за црвените килими, сјајот и се тоа на што го гледаме, а секој пат велиме дека треба за нас да зборуваме во суперлатив, со епитети, да си бидеме критичари, ама некој пат веројатно врвот едно некакво за да направиме некој нов врв или да искачиме некоја нова наша животна планина. Дефинитивно промената почнува од нас. Мое убедување или мое моџо, како што велате, тоа дека ако сакам да го променам светот, треба од својот куќен праг да почнам. Така да и кај мене буквално излезе така. Јас направив своја промена бидејќи имав некои предизвици во однос на енергија, вишок на килограми, недостаток на самодоверба, па и здравје. И го сменив животниот стил. Тоа сакам да го нагласам, дека јас не работам како тренер за исхрана за нешто што е краткорочно, ниту пак сум поддржувач или поттикнувач на таа идеја. Меѓутоа, дефинитивно сум поддржувач на еден долгорочен, здрав и правилен начин на живот. И секако со додадена физичка активност. Затоа што сметам дека сите ние сме родени и создадени да бидеме многу повеќе, да бидеме во својата најдобра енергија, а тоа се оние мали ситни работи што секојдневно ги правиме или не ги правиме. И ја поценуваме таа моќ на кумулација, нели со тек на време, денови, години, еден ден можеби се будиме фрустрирани или среќни. Дали си наблюдуваш на својата собствена мисла сега кога си и во некаква афектна состојба? Да, да. Веќе, знаете како, може би делува банално, меѓутоа, кога почнувате да живеете здраво, поинако почнувате да размислувате. Прво имате енергија, од ненадеж сте позитивни, за разлика од предходно, не реагирате исто како и предходно, понекогаш и на одредени предизвици во животот, така да дефинитивно можам со одговорност, од лично искуство да кажам дека 80% отпаѓа како живеете и како се храните. Да, бидејќи мислам дека како мислите, што мислите. Тоа е најубавата храна. Мислите се најубавата храна, а меѓу другото секој пат сме си една огледална рефлексија едни така, за други. Така. Вело дека на секој 7 години животот некако добива нов циклус и бидејќи сме генерацијски некако тука, од 35-та до 42-та вело дека е многу важен календарски животен период, дај Боже да го дочекаме многу мина од нас. И ако те прашам, кој беше твојот аха момент во некој период од твој живот? Па токму ова што го зборувавме досега, дека ако за 100% да се чувствувате во својата најдобра форма и најдобра енергија, да 80% отпаѓа на исхрана, на која што можеме директно да влијаеме. Нема фактори на кои што не можеме да влијаеме. Така, стресот,
не знам, надворешните околности, надворешните не можеме околности да ги... и така натаму. Дури и тие 20% кои што отпаѓаат на физичка активност за жал поради многобројните обврски и динамичниот биоритам кој што сите го имаме, да не се лажеме, не секогаш можеме да го контролираме во целост. Значи јас да знам сега во понеделник дека до крај на недела ќе имам можност 3 до 4 пати да излежам, едноставно невозможно. Меѓутоа, јас секој ден и сите ние треба да јадеме. И доколку го исконтролираме тој ден, го избалансираме, не се работи за нешто, обраци. Да, нешто фанатично, туку еве да направиме еден по-паметен избор, по-интелигентен избор над појадок, да имаме редовен детокс, почесто да јадеме, да размислуваме во насока што внесуваме од нутриенти, а не само да се плашам од исхраната, а да јадам се и се што. И едноставно да имам еден позитивен пристап дека ако веќе вежбам, така вежбам затоа што сакам, а не за да не речам се здебелам, како што некои сака да кажат, или ако веќе се храним здраво, го правам тоа заради тоа што инвестирам во себе, во свое здравје, во своја иднина, не заради тоа да не нешто негативно се случи. Се зголемат килограми или не знам, имам некој предизвик со здравјето, така да еден позитивен пристап на сето тоа и секако промена на мајндсет. Ако не го смените мајндсетот дека вие треба да прифатите еден квалитетен и добар животен стил, а тоа значи и долгорочно да промените прехранбени, да бидеме агилни, прагматични за и животни навики, тогаш џабе се. Џабе се. Постојано ќе одиме напред-назад или ќе се вртиме во луп. Имено ова нема да биде ни последно гостување. Прво да, ама ќе има со тебе баш на разни теми да говориме со оглед на тоа дека си веќе во делот на тренер за исхрана. Во интерес на времето, денес Викторија Борисак за прв пат ќе прави, ќе кажеме, нискокалоричен чизкейк. Да, ќе правам нешто што јас го јадам за појадок. Што ми направи драстична промена. Разлика, да, во квалитет на живот, во однос на енергија, во однос на физички перформанс, изглед и така натаму. Заради тоа што не знам колку гледачите знаат дека појадокот е најважниот оброк во текот на денот. Меѓутоа не во смисла дека треба да изедеме буквално се, туку треба да се фокусираме да тоа биде нутритивно квалитетно, а супер би било ако имаме опција да е тоа и во малку калории. Во малку калории, како што ќе биде чизкейк да, денес. Да, така е, еден чизкейк. Да, оно што ќе ни го диригира Викторија, што ни е потребно? Грчки еве вака, йогурт? Грчки јогурт, кој што е нула масленост, јас тако вообичаено користам. Многу едноставен концепт, значи си додавам само две дозерки, ова значи јас богатувам нутритивната вредност. Ова да го... Добро. Две дозерки од овој шейк. Си додавам... Значи, додадохме... Формула 1 Nutritional Shake Mix. Ова ви е, да. Ова ви е оброк кој што ги содржи сите 114 хранливи нутриенти кои што ни требаат на ниво на клетка на секој од нас, секој ден. Добро, и има само 200 калории, така. И секако дека, еден од предизвиците со кои што се соочуваат луѓето е недостаток на протеини, недоволно пиење вода и недостаток на растителни влакна во исхраната. И затоа секогаш, за да имам рамен стомак и да добро го чистам своето тело, една лажица бетаха, што е дополнителен мес на растителни влакна. И тоа го и сега ова ќе го промешаме, ќе додадем и малку вода, можеш малку да ми асистираш еве водата. Ќе ми кажеш само колку додаваме? Малце само додади. Ете така. Практично ова ќе биде подлогата за чизкейкот. Така е. И баш има структура така да кажам благоњеста некако. Па да, не содржи шеќер, многу интересна формула. И само уште малку додади. Слободно. Ете така. И е со вкус на креми колачиња. Прекрасно. Нешто што го содржи самиот чизкейк. Така е. Значи ова е еден оброк што јас сигурно два пати неделно си го приготвувам. Може да биде во блендер, може да биде во здела. Многу е практично за секојдневно добро функционирање. Знам еве како денеска на брзина да го спремам својот појадок во шејкер и да сум веќе појадувана. Иако имам обврски. Значи, се чувствуваме сито со ова. Така е. Так. 3 часа. Значи секој здрав оброк нас треба да ни обезбеди ситост од 3 часа и не може повеќе. Важно е во текот на денот да јадеме редовно на 3 до 4 часа, да не имаме онакви, да речам, дупки во или помежување, да, затоа што тоа е тој момент кога нашето тело ги задржува мастите или создава масни депоа, а тоа не го сакаме. Именно, именно. Тоа, тоа можеш уште малку да ми асистираш, ова добива добра форма, инаку овој баш вкус на шейк, покрај тоа што да речам основа има некој вкус на страчателе, има некој чоколадни топчиња. Прекрасно, прекрасно. Така што криспи момент ќе се осети да. Можеби во целиот. Еве ова нека ти појадуваш и Марк. Не, сосема идеално го чекав на утро, бокажав со цецерика, мојот омилен десерт
и деломете. Имаме денеска прилика. Можете да поделите. Да го поделиме, да. Практично, ова е основата и да го наставаме само... Да, пред изблендавме со малку вода црвено овошје. Јас се стирам. Кое што е ниско би сакал во некоја следна прилика малку повеќе да говориме за сектора за тренер за исхрана. Добро. Можеш слободно ме прашаш се што те интересира со цел да им го доближиме, да речам, овој концепт и на размислување на исхрана на нашите играчи. Именно. Како започнува формулата за тренер за исхрана во твојот живот пред колку години? Веќе? Па да речам, ова е втор пат. Првиот пат беше далечната 2010-та, само што дипломирав, барав работа и тогаш станав дел од како независен партнер од Herbal Nutrition, голема интернационална компанија. 7 години бев дел, го работев тоа и потоа некако животот што се вели ме однесе во друга насока. Да кажам, станав, добив своје семејство, некои други приоритети беа во тоа време и на некој начин излегов од фокус и сега од 2022 сум повторно назад. Фантастично. Меѓутоа, да, многу посилна. Супер. Само малку, еве сме. Со ова го завршуваме оброкот на денот. Чекај, јас би, за да биде убаво естетски, бидејќи храната се јаде и со очи. И со очи, така е. Да, ние ова го искористивме за да промешаме. Супер. Значи, ова ви е чизкейк без грижа на солест. Супер. Само 200-250 калории максимум. А ќе останете сити? И на долг рок ќе бидете здрави, добро ќе се регенерирате. Ќе имате енергија во тек на ден, нема да ви се јаде благо. Ако вежбате, ќе имате уште подобар резултат од предходно, што е многу битно. Можеш слободно да го прелеш. Можеме целосно да го дадеме, така? Да. Леле, ваков асистенција ќе ви посакам. Е, во секое време. Значи, дека можеме да очекувам за некои 2-3 седмици повторно за нашите гледачи. Јас имам многу вакви рецепти. Така? Еден тон. Во следна прилика, говориме за многу повеќе за твоето портфолио и денеска ќе им кажеме за прв пат со Викторија Брусок на здравје со нашиот денешен чизкейк. Ти благодарам уште еднаш за ова гостување. Благодарам на поканата, ми беше многу пријатно. Во секое време. Уживајте.